Иницијативниот одбор на пензионерите кој што во изминатиот период ги организираа пензионерските протести низ Македонија, во Прилеп формираа ново здружение под називот Незадоволни пензионери на Република Македонија достоинствен живот. Истакнаа дека се оградуваат од претходното здружение Сојуз на пензионери, пензионери за достоинствен живот, кое што се приклонило кон партијата Единствена Македонија. Нив пак во општина Прилеп ги прими и им даде поддршка градоначалникот на Прилеп Борче Овчески. Пензионерите од цела Македонија велат дека не излегуваат од сојузот на пензионерски здруженија, но не биле задоволни од актуелното раководство кое што не ги поддржувало. И си продолжуваме по патеката на сојузот на здруженијето на пензионери на Македонија и не се двоиме. Меѓутоа сме како групација незадоволни пензионери кои си ги бараат своите права. Со цел да ги бараме нашите права, да се бориме за еден достоинствен живот, кој што ќе можеме да живееме достојно, не бараме за луксус, него бараме за да можеме да ги задоволиме основните потреби. Пензионерите остануваат на барањата за линеарно зголемување на пензијата од 5000 денари, како и воведување на нови лекови на позитивната листа. Испод 20000 пензија не смее да биде во денешно време. Ке си ги бараме нашите права, затоа што ние тоа го заслужуваме. Мокта е во мнозинството, мислам дека ќе дојдеме до нашите посакутувани резултати. Никаде во светот до сега не се случило пензионери да излегуваат и да штрекуваат, да протестираат за да ги барат своите права. Ние стигнавме до таму што одевме и пред странските амбасади. Со пакет мерките што ги даде Ковачовски, владата сега още која води, ова техничката влада, Жафери, тие се нула, да кажеме, нула. Пред председателските избори најавуваат голем собир во Скопје и ќе барале поддршка од сите председателски кандидати.